Почна изградбата на езерце во коритото на реката Отиња во Штип. Ова езерце ќе има за цел да ја прифаќа водата од река Отиња. Овде ќе им е поставена една мини браничка, односно ќе бидат поставени едни каскади кои што ќе зафаќаат целата вода, а потоа ќе се регулира водата во речното корито на река Отиња. Целата оваа работа очекуваме да заврши некаде за 20-тина дена. Што со оние денови кога поради суша вода во Отиња речиси и да нема? Ќе направиме еден бунар овде на крајот на реката, на река Отиња. Од оној момент кога реката ќе нема вода, ние преку бунарот, кој што ќе го направи јавното претпријатие Исар, ќе ја пуштиме водата во речното корито, да се задржи еколошкиот минимум и да биде освежително во летните периоди. Во последните неколку месеци во Отиња не може ни клинец да се удри без администрацијата на Исар. Целата администрација на јавното претпријатие ќе се вложи во уредување на овој дел од коритото на река Отиња. Значи, тука ќе бидат поставени клупи за седење, каде луѓето ќе може да седат, ќе има скалички за да се стигнат до езерото. Освен луѓе, за уредување на еден од капиталните проекти на Штип, во функција е ставена и механизацијата. Значи, целата механизација од возен парк при јавното претпријатие Исар е вклучена во уредување на коритото на река Отиње. Липкеро е секојдневно тука, камионите и тракторите носат мил кога треба, два-три дена пред акцијата која се одвива за разглобување на речното корито на река Отиње. Паралелно со горниот дел на Отиња ќе се работи и на уредување на делот меѓу мостот кај судот до новиот мост на реката.